Една од најзначајните реформи кои што Република Македонија ги направи во енергетскиот сектор е основањето на Регулаторната комисија за енергетика. Регулаторната комисија за енергетика на Република Македонија со работа започна 2003 година. Како независно регулаторно тело се грижи за сигурно, безбедно и квалитетно снабдување на потрошувачите со енергија, заштита на потрошувачите, но и заштита на конкурентен пазар на енергија врз началата на објективност, транспарентност и недискриминираност. Меѓутоа, за обсежните активности на Регулаторната комисија за енергетика, денес на моје задоволство разговарам со Димитар Петров, председател на Регулаторната комисија за енергетика. Најпрво, добар ден, ви благодарам на одзивот на нашата покана за гостување. Благодарам на поканата и ги поздравам гледачите на канал Плюс Телевизија. Кога ќе споменаме Регулаторна комисија за енергетика, пред се поврзуваме со регулацијата на нафтата и на струјата. Ајде малку повеќе за она што Регулаторната комисија за енергетика го има како своја дејност. Па вака би почнал, јас со испомнавте сами дека е формирано телото од 2003 година. Оперативно почна да работи од 2004 и еден добар дел и најголем дел од надлежностите се дадени во Законот за енергетика. Оно што и самите рековте сме најпрепознатливи во јавноста или за граѓаните е навистина регулирањето на нафтата, меѓутоа и останатите од енергии кои што се дадени во надлежност на Регулаторната комисија за енергетика. Генерално се грижи комисијата за да ги следи како функционираат енергетските пазари од аспект на сигурно, континуирано и безбедно напојување со енергија и енергенти. Понатака носи прописи и тарифни системи исто така за продажба на сите овие енергија и енергенти. Донесува правила за снабдување кои што ги регулираат односите помеѓу производителите и давателите на услугите со потрошувачите. Донесува правилник за цени за секој од овие вид на енергии во кој што се содржи методологијата според која се пресметуваат овие тарифи и цени и според истите тие се носат и одлуките за сите овие енергии и енергенти. Донесува правилник и според истиот ги издава лиценците за сите енергетски компании кои што обават таква дејност. Значи врши менување, издавање и по потреба и укинување на лиценците. Понатака еден добар дел од активностите се насочени во делот на обновливите извори на енергија, кај што донесува правилник комисијата и го води регистрот за повластените производители на електрична енергија од обновливи извори. Се грижи за заштита и унапредување на потрошувачите и постапува согласно правилник со кој што ги решува споровите и сите жалби кои што ќе пристигнат од потрошувачите до компаниите кои што ги убават овие дејности. Од минатата година имаме нова надлежност која се однесува, која што најверојатно ќе ја продискутираме понатака во делот на определувањето на тарифите на цените на водните услуги. Работи комисијата и по други прашања кои што се согласно позитивните законски прописи. Ги донесува пазарните правила за електричната енергија и за природниот газ. Исто такви правила, значи, за секој од овие енергија, вклучително за топлинска енергија и за реков природниот газ и електричната енергија, како и за нафтата. Дека видови на енергија се во ваша надлежност? Па веќе ги спомнав, генерално согласно европските директиви во надлежност и преточени во Законот за енергетика, во наша надлежност се генерално пазарите за електрична енергија и природен газ, меѓутоа го регулираме и согласно Законот за енергетика пазарот на топлинска енергија, обновливите извори и нафтата и нафтените деривати, вклучително од минатата година и сега ќе почнеме со регулирање на цените со водата. Кажете ни нешто повеќе за енергетскиот пазар, кои се случувањата во овој период, во претходниот близок период, но и во моментот. За електричната енергија би кажал првенствено дека тоа е еден од најразвиените пазари во Република Македонија за разлика од останатите енергии и дефинитивно и најмногу сме фокусирани на него, затоа што е најразвиен. Би кажал дека во суштина е поделен во моментот на два дела условно, значи на регулиран и на нерегулиран дел од пазарот. Регулираниот дел од пазарот го опфаќа производството, преносото, пробувањето, дистрибуцијата и снабдувањето со електрична енергија на потрошувачите, домакинства и малите потрошувачи. Во него согласно издадените лиценци учествуваат ТЕЛЕМ како наш најголем производител, кој што во лиценцата има законска обврска за јавна дејност. Понатака МЕПСО е лиценциран за преносот и за управувањето со преносната мрежа, како и другата лиценца која што му е моделот на оператор за пазарот на електрична енергија.
Електродистрибуција Евана е операторот на електродистрибутивната мрежа со обврски за дистрибуција на електричната енергија и снабдувачите на електрична енергија, односно снабдувањето во овој момент на регулиран пазар е Евана Македонија. Останатите снабдувачи на нерегулиран пазар ќе ги споменеме дополнително. На нерегулираниот дел од пазарот или слободен пазар на електрична енергија, кој што во проценти е 50% од минатата година земен условно кај нас, се сите снабдувачи, сите трговци и потрошувачи кои што имаат право да ги набавуваат своите количини и своите потреби на електрична енергија на слободен пазар. Согласно Законот за енергетика, тргнувајќи од 2008 година навака, чекор по чекор, во Република Македонија одредена група на потрошувачи излегува на слободен пазар и тоа е еден специфичен пазар кој што еве во моментот достигна процент на либерализација од 50%. Значи најпрво излегува големите потрошувачи од 2008 година, понатека со донесувањето на пазарните правила од страна на регулаторната комисија за енергетика. Би напоменал и совкупните тарифни реформи кои што беа исто така претходница и клучна улога имаше регулаторната комисија за енергетика за да може да профункционира овој пазар. Од 2015 година на слободен пазар излегува околу 262 потрошувачи, минатата година 158. Сите овие потрошувачи заедно, како и операторите кои што ги набавуваат своите потреби за загуби, МЕПСО и Евана Македонија, го чинат овој процентот со кој што навистина можеме да се пофалиме, дека во Република Македонија имаме 50% либерализиран пазар. Би напоменал дека претходница нова беа издавањето на лиценци за снабдување и за трговија. Имаме 20 лиценци за снабдување со електрична енергија и 60 за трговци, кои што учествуваат активно на пазарот на електрична енергија во Република Македонија. Зошто граѓаните немаат право да избираат од кого ќе се снабдуваат со електрична енергија? Граѓаните, односно домакинствата, сметате за прашањето е во делот на снабдувањето со електрична енергија на слободен пазар, ќе имаат право и можност да се снабдуваат со електрична енергија слично како овие кои што ги споменав од 2020 година. Законското решение според кое што одредена група на потрошувачи излегува на слободен пазар е дадено и во законот од 2011 година и со измените од 2014. Согласно законот од 2011, критериуми за излез на слободен пазар за потрошувачите беа оние компании кои што имаат над 50 вработени и над 10 милиона евра обрат. Сега од 2014 година со измените на законот за енергетика дополнителен критериум е воведен за излез на слободен пазар, односно потрошувачка во годината кој што и предходна годината кога што кога излегува списокот. Една група на потрошувачи над со потрошувачка од претходната година над 1000 мегават часи излегува на слободен пазар, ги кажав 158. И оваа година се очекува да излегуваат на слободен пазар сите оние кои што минатата година имаат потрошувачка над 500 мегават часи. Со овие чекори би завршиле во 2019 година, од 2020 би можеле сите потрошувачи, вклучително и домакинствата и малите да излезат на слободен пазар и да се изберат собствен снабдувач. До тогаш сите овие кои што излегуваат на слободен пазар, значи ги снабдуваат со енергија од трговците и од снабдувачите на слободен пазар, а домакинствата и малите потрошувачи се уште се снабдуваат од снабдувачот во крајен случај, кој што е обврска да го регулира регулаторната комисија за енергетика. Со оглед на јаката зима која што ете малку подолго потрае оваа година, дали може би не очекува поскапување на струјата? Кога зборуваме за промена на цената на електричната енергија, мора да кажеме дека периодот кога ние ја носиме одлуката за промена на цената, дали ќе се поскапува или ќе поевтинува, е во јуни месец, тековната го секоја тековна година. Го правиме тоа согласно правилникот за цени и методологијата која што е составен дел на правилникот. Дали и како ќе има или ќе нема промени во оваа година, ќе доправе ќе видиме. Неблагодарно е да спомнуваме дека се било вака или така. Генерално треба да сме задоволни од цената која што сега имаме на во Република Македонија, таа е една од најниските во регионот и во пошироко. За навистина лошата зима или со минусни температури си имаше секо свое влијание порастот на потрошувачката и потребата од увоз на одредени количини на енергија. Меѓутоа пак операторите МЕПСО и Евана Македонија останаа на своите позиции согласно лиценците и навистина немаа големи прекини во снабдувањето и хавари во мрежата. Не би очекувале генерално некој драстично поместување, затоа што и во сегашните одлуки за цените кај сите овие оператори, вклучително и кај ЕЛЕМ, имаме предвидено дополнително трошоци кои што се потребни за да се амортизират сите овие
потреби од енергија. Во последниот период се повеќе се зборува за обновливите извори на енергија. Која е вашата улога во однос на ова прашање, на овој сегмент, а во однос и на енергетскиот систем? Во делот на обновливите извори за електрична енергија би споменал дека Регулаторната комисија за енергетика е во соработка со уште две институции, односно Министерство за економија или Владата на Република Македонија поточно и Агенцијата за енергетика. Кај нас во Регулаторната комисија за енергетика се водат две постапки. Едната е согласно правилникот за повластени производители, издаваме решение и одлука за користење на овие тарифи. Другата е водиме регистарот на повластените производители, додека решението за повластен производител од обновлив извор го донесува Агенцијата за енергетика. Владата со уредба и со одлука за повластените тарифи учествува во овој процес. Генерално квотите за секој обновлив извор ги издава владата и како и тарифата за секој од овие повластени производители. Уште една постапка која што ние ја водиме и што е битна во целата оваа процедура е издавањето на лиценци за секој од овие производители. Лиценците ја овозможуваат и на оние кои што нема да користат повластена тарифа во моментот каде што да речеме се исполнети квотите, да учествуваат производителите на слободниот пазар и да ја продават енергијата по цени и тарифи кои што тие сами ќе си ги определат по пазарни услови. Интересно е тоа што овие обновливи извори навистина достигна драстично зголемување на производството со електрична енергија, се имати своја улога во целокупниот енергетски биланс на Република Македонија. Јас во оваа прилика би кажал дека улогата на ево и на нашето тело како и на останатите е промоција на обновливите извори на енергија и производството на електрична енергија од овие на обновливи извори кои што имаат значење во оваа ситуација, ме би требало да знаеме на кој начин се врши ова на некој начин поддршка во делот на производството. Значи, целокупната тарифа, кај нас механизмот за поддржување на обновливите извори е со фидинг тарифа или повластена тарифа. Сите овие повластени тарифи кои што ги носи владата, во суштина, при производството на електрична енергија и откупот на енергијата се трансферира целиот вкупниот трошок на крајните корисници. Тоа го правиме ние, Регулаторната комисија за енергетика. Еднаш годишно, со донесувањето на одлуките за цените, ги признава трошоците на операторот на пазарот кој што ги откупуваше целокупните количини од производство на електрична енергија од обновливи извори. Значи, битно е да се знае дека механизмот за поддршка на овој обновливи извори е тој кој што секој од граѓаните, односно потрошувачите, учествува во него со откупот на зелената енергија. Во оваа прилика би кажал неколку бројки до кај сме ние со оглед на тоа дека сите овие обновливи извори достигнаа своја ниво на производство со градбата на електраните. Изминатите 2-3 години, значи 2015 во однос на 2014 за 2 до 3 пати се зголеми производството и достигне околу 263 гигават часи годишно производство. Заклучно со 2016 година имаме вкупно инсталиран капацитет 120 и нешто мегавати. Инсталиран капацитет со производство од 358 гигават часи. Тоа е за 35 до 40% поголемо во однос на претходната година, а ова е до 2-3 пати поголемо во однос на 2014 година. Оние 120 мегават инсталиран капацитет се должат на изградените мали хидроелектрани во вкупен износ од 60, кои 59 се изградени со вкупна инсталиран капацитет 60 мегавати и 40 има за градба со исто толку мегавати. 102 електроцентрали имаме на фотоволтаици, кои што се со вкупен инсталиран капацитет 16,7 мегавати. Имаме ветрен парк, кој што е собственост на ЕЛЕМ, со 36,8 мегавати и остануваат обврска до 2018 година да изградат уште 14,2. Со тоа би било исполнета квотата од 50 мегавати. Имаме 3 биогасни електрани веќе изградени со вкупен капацитет од 6 мегавати. Се очекува 1 мегават да биде изграден до крајот на оваа година. Имаме издадени привремени решенија за исто толку 3 биогасни електрани со вкупна моќност од 2,2 мегавати, кои што се уште не се изградени или очекуваме да бидат изградени до крајот на 2018 година. Во целокупниот овој процес за да се промовираат повластените производители, односно обновливите извори за електрична енергија, владата ги има донесено сите потребни документи, опфатени се и во стратегијата за развој на енергетиката до 2030 година.
се извинувам, понатака стратегијата за обновливите извори, стратегијата за енергетска ефикасност 2020 година, со што би требало да се исполни квотата од 21% од вкупното или брутото учество на овие обновливи извори во вкупната потрошувачка на енергија во Република Македонија. И се надевам дека и со сето она што има направено владата во делот на одлуката за промоција на овие обновливи извори, дека ќе биде исполнет процентот од 20%. Оде ви го поставили прашањето за гасификацијата. До каде е овој процес? Во на темата гасификација или генерално ова го спомнав како пазар кој што го регулира регулаторната комисија за енергетика, битно е да кажеме дека од 1.1. минатата година 2015-та поточно се либерализираше целиот пазар за природен газ во Република Македонија. Тоа беше обврска согласно директивите и согласно законот за енергетика. За да ова се случи исто така, регулаторната комисија за енергетика претходно ги донесе сите подзаконски акти како пазарни правила, тарифни системи, правила за снабдување во крајен случај ги издаде потребните лиценции и се овозможи да се либерализира пазарот. Нашата улога тука не завршува, останува делот за регулирање на мрежните тарифи како на Гама, понатака на идните дистрибутивни компании кои што градат дистрибутивни мрежи и кои што исто така ќе останат во надлежност на регулирање на тарифите за мрежите. Би кажал дека еден добар дел од ангажманите во моментот се прават во делот на градбата на дополнителните конекции со главниот газовод кој што влегува од Република Бугарија и завршува до Скопје. Кога сме овде на територијата на Штип, треба да спомнеме дека еден крак од газоводот кој што ќе биде составен дел на преносниот систем од 35 км веќе изграден од Куманово до Штип, до индустријската зона. Тоа се информации кои што ние не се директно во наша надлежност, меѓутоа ги имаме затоа што учествуваме во целиот овој процес. Ево тек на градба, делницата од Штип кој што ќе продолжи према неготивни квадраци. Понатака мислам дека е завршена процедурата со тендерските постапки во делницата Скопје Тетово Гостивар и од неготивна квадраци до Битола. Неколку компании функционираат во делот на дистрибуцијата, би ги спомнал, тоа е технолошко-индустријската развојна зона во Скопје. Куманово Газ е дистрибутивна компанија со мал број на потрошувачи и изолиран систем е Струмица Газ, која што не е приклучена на гасоводниот систем, меѓутоа користи газ по друга технологија. Оде би преминала кон нафтените деривати како прашање кое што ете најмногу може би ги заинтересирало и ги засега граѓаните. Дали може да очекуваме нови цени на нафтените деривати и како всушност се регулира овој процес по однос на цените? Ево вака, пазарот на нафтените деривати во делот на нашата надлежност е утврдувањето на цените, на малопродажните цени на нафтените деривати на секој 14 дена. Ова го правиме согласно методологијата која што е составен дел на анексот дел од купопродажниот договор на ОКТА, на рафинеријата. И клучните елементи би ги спомнал кои што се во главно ми најбитни за промените на цените на 14-дневниот ниво е берзанските цени на суровата нафта, во нашиот случај од типот Брент, како и котирањето на нафтените деривати, како и курсот на доларот во однос на денарот. Какви би биле цените, какви би биле нашите предвидувања на средноручен план, во моментот не би можеле да очекуваме некои драстични промени со оглед на тоа дека се задржа нивото некаде околу 55 до 60 долари за барел и не очекуваме некои драстични скокови, меѓутоа секојаш можни са изненадувања во делот на нафтата, затоа што тоа е берзански продукт кој што зависи од глобалните геополитички движења, како и од главните производители за нафта. Ова го темелиме на тоа што во моментот има една спогодба или уредба со која што големите производители го ограничија производството, а за очекување е дека би требало да се зголеми понатака производството со сурова нафта и би се задржал процентот, би се задржал овој отприлика 55 на 60 долари. Ние сепак треба да напоменеме дека имаме најниска цена во регионот на малопродажни цени на нафтените деривати и треба да сме задоволни. Оно што е новитет во вашето работење е тоа што ете воведовте регулирање на цените на водните услуги на комуналните јавни предпријатија. Што точно ова значи и каква цел има ваквата регулација? Еве веќе спомнавме и дополнително таа надлежност која што не ја введовме ние, туку законот за утврдување на цените на водните услуги и тарифите,
кој што се донесе минатата година и стана ефективен или оперативен во септември 2016 година. Регулаторната комисија за енергетика како регулаторно тело со најголемо искуство доби надлежност да ги регулира тарифите и за да го исполни ова законска надлежност, ние имаме обврска да ги донесеме клучните правилници кои што ќе ја регулират оваа дејност. Веќе сме во завршна фаза, деновиве. Оваа прилика е на некој начин можност да ги промовираме новите надлежности регионално и овде и на останатите делови од Република Македонија. Сме во завршна фаза за подготовка за одобрување на правилник за регулирање на тарифите на водните услуги, како и методологијата, која што е наша надлежност. Останува уште еден подзаконски акт кој што се нарекува упатство за пополнување на барањата и истиот го објаснуваме на состаноците со идните регулирани јавни предпријатија кои што ги дават овие услуги. Во суштина имаме обврска да утврдуваме 4 тарифи. Тоа се тарифите за суровата вода на јавните предпријатија кои што се водостопанствата, на јавните комунални предпријатија тарифите за снабдување со вода за пиење, како и собирање и одведување на отпадните води и пречистувањето. Значи, 4 тарифи би носила регулаторната комисија за енергетика. На 60-тина вкупно компании кои што ги обаваат овие дејности во Република Македонија. Реков дека нашата клучна улога овде е во делот на донесување на подзаконските акти, меѓутоа имаме еден специфичен тип на регулирање кој што не е толку строг како кај енергетските компании, со можноста која што ја дава законот на некој начин компаниите сами да менаџираат во делот на примената на тарифите, односно имаат право од обсегот кој што ќе го даде регулаторната комисија за енергетика да одберат со одлука која што исто така треба да ја потврди Советот на локалната самоуправа и градоначалникот, одберат тарифа која што ќе има возможи да функционират нормално, да ги дават потребните услуги, да ги напредуват, бидат по-квалитетни во делот на давањето на услугите, како и да ги развиват мрежите, односно инфраструктурата на ниво која што ќе им возможи ефикасно работење. Сите овие дејности на регулаторната комисија произлегуваат или се во непосредно со правата на граѓаните. Дали регулаторната комисија за енергетика ете планира ништо да воведе во однос на поголема заштита на правата на граѓаните и дали всушност граѓаните се доволно информирани за нивните права? Дали постои ете информираност и дали граѓаните си ги знаат своите права? Едно од нашите надлежности, издадена во Законот за енергетика, секако е унапредувањето на правата на потрошачите во случајот со енергетиката или истото тоа би било и за потрошувачите со вода и водните услуги. Во делот на електричната енергија постои правилник за заштита на потрошувачите, исклучиво во делот на приклучоците, и регулаторната комисија за енергетика внатрешно има дополнителна комисија која што го третира ова прашање и на секое барање на потрошувачите, на изразена жалба или представка постапува во како второстепен орган. Нашата улога во делот на заштита на потрошувачите секако дека е и во постапките за донесување на одлуките за цени, секако се зема во предвид можноста за секош за поволноста за цените за граѓаните. Сега за прв пат нешто што е конкретизирано во делот на тарифите на водните услуги, постои прак на достапност, кој што исто така треба да го земеме во предвид во постапката за донесување на тарифите, кои што ќе се пресметува на ниво на општините или на ниво на регионите кои што ќе се дава услугата. Регулаторната комисија за енергетика работи транспарентно и јавно. Нашите седници, согласно деловникот, се јавни и подготвителните и јавните расправи. Сите граѓани, сите потрошувачи, сите заинтересирани страни можат секогаш да учествуваат, да дадат своји сугестии и мислење на сето она што е предходи на нашите крајни одлуки. Сметам дека сепак и оние кои што се најповикани во делот на заштита на потрошувачите како Советот за заштита на потрошувачи и Сдруженијата за заштита на потрошувачи треба да го дадат својот допринес во делот на унапредување на правата на потрошувачите, а ние оно што го правиме навистина е нешто кое што го имаме предвид и придонесување на одлуките за цените и во делот на нивните жалби и спорови. Овде ми преостанува уште да ви се заблагодарам за вашето гостување во канал Плус Телевизија. Се надевам дека ете дадовме одговор на многу од прашањата кои што ги засегаат граѓаните, кои што ете имаат можност денес да се информираат со ова. Благодарам за поканата. Поздрав. Вие, драги гледачи, останете и понатаму со канал Плус Телевизија.